Ова е терминот за вистите на телевизија Свет со настаните, почнуваме по рекламите. Нео ТВ е нов концепт на интерактивна телевизија, која ви нуди гледање на омилените канали од било кој уред, телевизор, таблет, смартфон или лаптоп. Уживајте во изборот на ТВ канали, распоредени во категории, и во менито, кое ви овозможува лесно да дојдете до саканиот канал. За да биде уште поедноставно, направете си своја листа на омилени ТВ канали и имајте комплетна контрола на содржините што ги гледате. Со ТВ водичот имате комплетен преглед на програмската шема на каналите. Со нас е тешко да ја пропуштите омилената содржина. Лесно може да закажете снимање или едноставно, уредот да ве подсети дека следува програмата што ја сакате. Закажувањето и прегледот на снимената содржина ви се достапни на сите паметни уреди. Дури и да ја пропуштите омилената содржина, за вас ги чуваме сите програми од последните 3 дена. Нео ТВ, неограничена забава. Информативниот блок ќе го започнеме со соопштение во кое се известуваат граѓаните, пчеларите и членовите на пчеларските здруженија на територијата на општина Свети Николе дека на ден 5 јули 2017 година среда во периодот помеѓу 7 и 10 часот ќе биде извршено авионско третирање против комарци и други штетни инсекти. Се замолуваат сите граѓани и пчеларски здруженија навреме да ги заштитат своите пчелни семејства со цел да се избегне настанување на несакани штетни последици. Во јавните средни училишта во Република Македонија утре ќе се спроведе второто пријавување за јунскиот рок за упис во прва година за учебната 2017-2018, а резултатите за запишани ученици ќе бидат објавени следниот ден 6 јуни. На првото пријавување во јуни спроведено на 28 и 29 минатиот месец, од пријавените 17179, примени беа 11205 ученици. Министерството за образование и наука информираше дека слободни места во второто пријавување во првиот рок има за вкупно 24529 ученици во јавните средни училишта во сите општини во Република Македонија, иако како што претходно објави уписот на неколку училишта е завршен во првото јунско пријавување, притежно во гимназија и во медицинската струка. За наставата на македонски јазик во второто пријавување има вкупно 16118 слободни места, за албански наставен јазик 7455, за турски наставен јазик 819, за српски наставен јазик слободни се 34 места и 103 слободни места за повторувачи. Годинава житата ги снајде голема непогода, некој ќе нема ни зрно да собере, се желат земјоделците опишувајќи ја состојбата на нивите и посевите. Комбајните влегоа, но првите резултати од жетвата на јачменот кажуваат дека поради студот и сушата, повеќе од половина од насеаните 48.000 хектари се без род. Полеоделците бараат да се прогласи вонредна состојба за житните култури на територијата на целата држава, обвинувајќи дека поради екстремно лошите временски услови, приносите кај јачменот се намалени за 70
кај пченицата и до 50%. Според нив, обештетување од државата треба да има и бараат надокната од државната каса од 30.000 динари по хектар, односно во висина на производствените трошоци, и да бидат ослободени од закупнината за земјоделското земјиште. Според нив, комисиите формирани за штетите од градот и поплавите треба да ги проценат и штетите од сушата. Во есенската сеитба се насеа 130.000 хектари со житни култури, од кои 75.000 со пченица. Владата на Република Македонија денеска ја одржа 12-тата седница на која се расправаше за состојбите и напредокот во процесот на европската интеграција на државата. Членовите на владата расправа и за користењето и имплементацијата на фондовите од Европската унија, како и за статусот на реализација на приоритетите на Македонија за влез во НАТО и за статусот на реализација на рамковниот договор. На дневен ред на седницата беа и повеќе точки, меѓу кои потребата за изменување на националната стратегија и акцискиот план за борба против тероризам, како и прашањето за утврдување распоред на работното време во владата, министерствата и другите органи на државната управа. На денешната седница беа разгледани некои кадровски прашања и предлози од интерес на граѓаните. Македонија заостанува со производството на органска храна, само 3% од вкупните произведени количини се органски, како причини за ова експертите пред сеги набројуваат редкото воведување на современи технологии во производството и задржувањето на старите навики и традиции. Ако набрзо не се преземат конкретни чекори, производителите нема да го задржат ниту сегашното ниво. Луѓето остануваат се позаинтересирани за тоа каква храна ќе постават на трапезата, пред се дали тоа го конзумираат е безбедно. Органските производи не содржат пестициди и во производството не се користат вештачки ѓубрива, со што се намалува загадувањето на почвите и водите. Производителите пак велат дека климатските промени се најголем проблем за нив. Надлежните уверуваат дека со зголемената подршка за аграрот од 160 милиони евра годишно, акцентот ќе биде ставен на органското производство. Контролите на Агенцијата за храна и ветеринарство покажале дека земјоделците најмногу грешат во начинот на употреба на хемиските препарати. Над 40% од пропустите кои ги регистрирале инспекторите отпаѓаат на тие грешки. Оттаму уверуваат дека редовно ги контролираат и органските производи, особено во делот на означувањето, за да не се доведат потрошувачите во заблуда. Овде го завршуваме информативниот блок. Останете со нас, во продолжение следуваат вестите од спортот. А еве што имаме од спортот за денеска. Ги Интерси замина од Борусија Дортмунд, го бараше и Јунајтед, но Кин подпиша за Евертон. Донарума подпишува нов договор со Милан, клаузула од 100 милиони евра. Матијас Гинтер има низ одлични надпревари за Германија на Купот на Конфедерациите, пошто 23-годишниот дефанзивец инсистира на улога на стандарден првотимец и на клубски план, нешто што го нема во Борусија Дортмунд. Гинтер веќе побарал од милионерите да му биде дозволено да се замине од оваа екипа, а следната дестинација на квалитетниот одбранбен фудбалер ќе биде Борусија Дортмунд. Овој клуб бара наследник во одбраната кој по успешната позајмица се врати во Челзи, а па сега Гинтер делува како одлична опција. Майкл Кин е најновото засилување на Евертонот како дефанзивецот на Барнли, го комплетираше 30 милиони фунти вредниот трансфер на Гудисон Парк. Овој фудбалер до неодамна беше поврзуван со враќање во Манчестер Јунајтед, клубот од чија младинска школа потекнува, но Мориньо одби да ја плати сумата што Барнли ја бараше, што за Роналд Куман не беше проблем со оглед на желбата да ја засили одбранбената линија на карамелите. Англискиот дефанзивец е уште едно во низата на квалитетните засилувања на Евертон. Суперталентираниот голман на Милан Джанлуиџи Донарума ќе подпише нов договор со клубот, со што ќе биде ставен крај на сапуницата околу иднината на тинејџерот на голот на росонерите. Ова е епилогот на сагата околу заминувањето или останувањето на младиот чувар на мрежата, кој со 18 години имаше фантастични понуди од Реал Мадрид и Пари Сен-Жермен. Сепак тој одлучи да остане на Сан Сиро и во наредните неколку дена треба да се официализира новата соработка.
За крај проследете ја временската прогноза. Денес имаме сончево време со мала до умерена локална облачност, ке дува умерен повремено засилен ветер од северен правец, особено долж по Вардаријето и во источните делови. Максималната температура ќе биде во интервал од 23 до 31 степен, у индексот ке има вредност 9. Следува период на сончево време со мала до умерена облачност, дневната температура ќе биде во постепен пораст. Со информациите за времето го завршуваме денешното издание на вестите. Аз ви благодарам за вниманието. Со нови информации веќе утре во истиот термин. Останете понатаму со програмата на телевизија Свет. Пријатно!